Од ноќеска на полноќ стартува изборната кампања за локалните избори, чиј прв круг ќе се одржи на 19 октомври. Кампањата ќе трае до 17 октомври, а кампањата за вториот изборен круг, кој ќе се одржи на 2 ноември, ќе трае до 31 октомври. Државната изборна комисија веќе го заклучи избирачкиот список, според кој право на глас на изборите имаат вкупно 1.832.415 избирачи. На овие локални избори, осми од независноста на државата, има вкупно 309 кандидати за градоначалници и 577 кандидатски листи за членови на општинските совети со вкупно 10.499 кандидати. Во државата се регистрирани 3480 избирачки места, од кои во 132 избирачки места се потпишани помалку од 10 избирачи. Гласањето за нив, како што соопштија од Државната изборна комисија, ќе се спроведе на најблиското избирачко место. Државната изборна комисија е подготвена и постојано ги прави неопходните припреми во ОД, ги превзема сите дејствија согласно изборниот законик, навремено, целосно, заедно со сите избирачки одбори, подрачните одделенија, сѐ што е планирано во пресрет на спроведување на изборите, сѐ е направено. Нашите подготовки и формално и неформално се почнати уште многу време, многу месеци пред распишување на изборите, така што непречено ќе се одвиваат сите изборни дејствија до крајот на изборниот процес и во текот на самата изборна кампања. На првите 10 места од гласачкото ливче се наоѓаат парламентарните партии и коалициите. Редните броеви од 10 до 33 ќе ги заземат вонпартиските политички партии и коалиција. Независните кандидатски листи на гласачкото ливче ќе бидат на редните броеви од 34 до 153. Досега биле поднесени четири барања за набљудување на изборите, и тоа од Центарот за развој, реформи и обуки за изборни системи Грузија, од Амбасадата на Република Словачка во земјава, Централната изборна комисија на Украина и Здружението Институт за истражување и аналитика Ромалитик од Скопје.